Овдека ја и Тијана спиеме, овдека Милан и Иван. Да. Јас сум Зоран Луна. Јас сакам се играм. Јас сум Драган Трајковски, имам шест деца, живеам у село Пелинце. Сиромашен човек, немам доволно средства за деца. Куќа е стара 50 години, почиња веќе да се распада. Тој живее голем гушта. Овдека у големо печина. Гушта и тој живее. Услови се за никакви. Деца спие овде во соба. Има дупка. Куќата е веќе на распадање. На деца им спремам пасули гра, компири, чорба. Колку имам од мои приходи, толку. Почесто се дешава некој пат и деца, ние да легнеме гладни, деца да имат што да јадат. Што највише волиш да јадеш? Месо. Не. Него? Јајце. Највише волиш да јадеш јајце? Јас сум осми разред, учам во село Драгоманце. Кад пораснам би хтела да будем фризерка. Па куќи кој живееме е стара и ќе се распадне. Не се знае кад ќе се сруши или не. Па те рупе сами паднале кога куќата, бидејќи е стара и таа сама паднала. А зими ни е многу хладно, па во училиште имам другар, но тие повеќе се дружат сами со себе него со мене. Јас ги зовам да дојдат, тие не сакаат. Не ќе да дојдат кај мене. Што можам од мене се ги давам на деца. Колку можам, колку успеам, се. Мој тато и мама се многу вредни и тие се прават за да ние имаме подобар живот. Деца ми помага во се. Девојчето ми помага на мене. Машкото на татко му помага. Ја би волел да поможам на други луѓе. Околу земјоделство нешто да радим. Поможам што можам и колку можам. Па, деца највише ги, значи, фали куќа да се направи, да се среди, да има боли живот да живи. Највеќе желја ни е да имаме свак свој собу и куќу нову. Најтеже ми пада као мајка, децата кога ги зоват другарчиња, сакат да одат, тие не можат да одат, се срамат. Заради деца се највише бору. Јеси ли била некад у Србији? Не, не сум била во Србија. А би волела да дојдеш? Да, би волела да одам во Србија. Што се дешава овде? Прави ми се куќа. А кој ти прави куќу? Срби, Срби.